Мики, одлично. Гости, мала пауза. А сега, драги гости, мала пауза. Батка, ај. Добро беше, добро. Ја мислам, Тезга и пол ќе биде. Уште три песни, готово. Дали се исплати? Ајде, не му вадам, ајде. Рудник. Рудник. Не му вадам, шо. Него ти. Рудник, батка. Али ја ова не го правам за пари. Ја ова го правам, батка, за риби. Ќе запалиш? Танце, од кога фатив хармоника у рука, правам парче по градов. Повеќе. А зашо правам? На рибиве, батка, највише им се прави кеф кога играат оро. Тоа е тачно. Да, да. И уште ако им зацепиш некое поситно, као јас сега што го везев ова, паѓаат у делириум и можеш да ги бираш као лубеници. Апсолутно, е така. Друго, батка, што е карактеристично за мене овака, као тип што вртам многу риби, е тоа што ја не признавам ни една друга чарапа осим бела. Ова е тоа. Тоа е закон, бе, тоа е закон. Бела чарапа. Прво правило. Закон. Со бела чарапа, батка, никад нема да се заебеш, затоа што бело иде на све. А тоа поотракани риби. Мама си, бале. Нормално. И уште ако ги носиш на поотворена кондура, ќе јавиш риба док си рекол пиксла. Онакво. Трето, батка, што е веома интересантно овака кај мене, е тоа што ја пијам као коњ. Си видел ли ти, батка, тип што не пие да има добра риба? Си видел? Си видел? Никад. Не постои. Нема шанси, бе. Нема, бе. Ако не се начукаш здраво, ако не издригнеш у фаца, ништо. Ништо, типови што не пијат, не керуваат риба, бе, не може. Не може, не е тоа, тоа е тоа. Де го кажи, бе? И уште кога ќе се начукаш успут, ако ја фаќаш за коси, ако акнеш два-три пати од ѕид, она е твоја, бе, она е твоја и ќе те сака до гроба, брат. Класика. Друго, батка, што е исто интересантно за јаки фраери, шизици, као мене, тоа што за да кериш добра риба, батка, мора да имаш и физички предиспозиции. Нормално. Малиов знае, му кажев него. Зашо ја имам една теорија, бе, секој шизик шо има? Шо има, Мики? Секој шизик има три основни димензии. И тоа висина, тежина и дужина. А рибите шо имаат? Висина, тежина и шо? Дубина. Ајде, си. Факат. И кога ќе влезеш лево до трево, лево. Али, зависи од која страна. Ако влагаш од задна врата, од е десно. Види го, бе. Ја го че малиов цела на мене. Надежен. Ќе го биде, бе. Имам ја, батка, формула една, направено овака. Рибата и шизикот се у право пропорционален однос со димензии, бе, ова што правевме, што ти расправав вчера. И тоа се мери со коефициент на универзална пенетрација пута 100. Тоа ја го измислив. Аџуни. Не, да, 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 да. Моцарт, Слушај, дај, дај полека. Друго што е многу битно е, мачо тип мора да има вуна на груди или љубовни тепих, како што го викаат. А типови, батка, што имаат љубовни паркет и љубовни плочки, не ќаро. Нема, нема риба, не може да ќари. Како може да ќари? Деба физички. А тоа е мачо тип, мачо тип што има вуна на груди или ако е посодржајна се вика љубовна емболија. Љубовни тепих, љубовна, као ја, ајде да не се соблакам се. Таков тип, батка, стално е раскопчан медаљонот Света Софија, тука ти реков ми рече. И стално има на лагер четири риби. Стално врти и ако се закачиш со него, можеш да најебеш. Е, песна ќе ти пее. Нормално. Е, не.